Здраво, јас се викам Хектор Ариас и во следното видео ќе ви го покажам. Уред Metatron Hunter. На веб страницата на производителот можете да го видите. Софтвер Metatron Hunter или MetaHunter. Со отворање на врската на производителот ќе можете. Најди слика од апаратот, можат да видат куфер и можат и да видат. Сензор кој е обликуван како слушно помагало. Одиме до крајот на веб страницата на производителот и до. На крајот на веб страницата содржината на она што ќе го добиете при купувањето. Уред Metatron Hunter. Ова е она што ќе го добиете кога ќе го купите уредот Metatron. Ловец кој доаѓа во алуминиумски куфер, кутијата, сензорот, чашата на личноста и еве гледаме. Два флеш драйвови. Сребрениот завој, овој алуминиум, ако го ставите во порта. СБ нема информации. Овој додаток е како клуч од автомобил, нема, функцијата ја нема. Носат информации. Овој додаток неговата функција, овој додаток во оваа кутија, неговата функција дозволува. За софтверот да започне. А другиот, оној од источната страна во сино, еве иде софтвер. Во некои земји кои поставуваат повеќе ограничувања за испраќање софтвер, нема да го добиете. Пендрайв во сина боја бидејќи ќе испратиме софтвер како датотека за преземање. И тука имаме заштитниците. Така да се вратиме на претходната точка, овие два штица што ги имаме овде. Сребрениот е како клуч од кола, дозволува софтверот да стартува и сега еве го имам. Метадром уред за прикажување, доаѓа и се движам од куфер за да покажам што ќе добиеш. Денеска ми постави едно од прашањата од Италија, му ја покажав веб страницата и му ја покажав. Конкретно оваа слика и затоа што ме праша дали го купив уредот што го добив, што е. Што ќе ги примите? За да нема сомнеш сега ќе го покажам ова она. Имаме тука. Ќе го покажам сето ова, но во живо, директно, ќе го покажам за да можете. Погледнете што ќе добијат кога ќе го купат уредот. Еве ја имаме кутијата. Во кутијата доаѓа куферот, па првата препорака. Не ја фрлајте оваа кутија, чувајте ја, затоа што ако одите на патување е важна за заштитана. Уред, зачувај го и именувај го, метатроните пишуваат Метатрон, но мораш. Зачувај ја кутијата. Во секое време, например, ако одите да посетите член на семејството за терапија. Еден член од семејството ќе патува надвор од земјата, без оглед на ситуацијата, наместо да гледа во куферот. Овој додаток има воздух, има мали топчиња како воздушни балони, ова исто така мора. Чувајте го во вашиот куфер, не фрлајте го во ѓубре, ова е многу важно. Ке патуваат со авион од една во друга земја на одмор со семејството, например, и сакаат. Носете го уредот за лекување. Потоа тие се ставаат, служат како заштита против. Дадува, паѓа, амортизира. Одиме напред тогаш. Тука имаме
Секогаш внимавајте да е свртен нагоре бидејќи погледнете го куферот, тука е капакот. Не го отворајте наопаку, внимавајте со тоа, таков е вкусот. Отворете го куферот и ќе го покажам секој од елементите. Прво. Метаджентер или метатранджендер. Ако купите метајунтер, ние исто така можеме да го испорачаме софтверот. Метатранджендер имаме и двата софтвери. Разликата е минимална. Овде го имаме првиот елемент, ова е она што ќе го добиете. Сега. Ќе ти го покажам кабелот. Овој кабел се поврзува, овој кабел го поврзува ова со компјутерот. А врската е многу едноставна, еве ќе ја поврзам, има само една позиција. Нема можност за грешка или забуна, нема проблем. За сега нема компликации во врска со ова. Сега. Резонантната чаша. Овде ја имаме резонантната чаша која е многу важен додаток. Во прирачникот има опис на функциите, не сега нема да навлегувам во детали, но има двојна функција, овозможува мерење, ТЕ. Снима информации, мери како сензор, исто така испраќа информации. Ова е многу важно. Можете да го видите прирачникот, можете да ги видите видеата на мојот канал. Побарајте ги видеата, ги имам подредено по јазик. Таму ќе видите неколку видеа од сите овие уреди. Одговарање на прашања за тоа што се и како се користат. И имам и напредни курсеви за оние кои сакаат да научат повеќе во длабочина. Значи она што го зборував претходно, ова е како клуч од автомобил. Не обидувајте се да го ставите во португалскиот SB и да го прочитате. Обидете се да видите зошто ќе ви се чини дека немате информации, бидејќи се скриени. Ова е како клуч од автомобил, му овозможува на софтверот да се активира. Мора многу да се грижиш за ова, мора многу да се грижиш за тоа. Бидејќи без ова софтверот не работи. Значи, ќе го оставиме овде. И сега. Ќе го извадам видеото од резонантната чаша. Ќе го извадам биоиндукторот. Еве го и воведното видео. И поттикнувачката видеофункција што доаѓа. Автоматски се прилагодува. Можете да видите тука автоматско прилагодување. За луѓето кои имаат големина на главата, тоа е различно. Има луѓе кои имаат помали, поголеми глави. Тогаш прилагодувањето е автоматско. Кога ќе го извадите ова, секогаш третирајте го внимателно. Секогаш без брзање, тука не треба да се брза. И потоа да се задржи сворачката исто. Се надеваме дека ќе ги следиме истите линии на пати. Така уредот има поголема издржливост. До него еве цртеж, ќе го зумрам. Ајде да видиме, можете да го видите таму. Ете го. Ајде да видиме дали може да се види. Само што се виде таму. Еве го, ќе ме видат. Тоа е како икона во форма на слушно помагало. И сега резонантната чаша. Еве го индукцијското видео.
Кабелот до компјутерот. И чашата за резонанца. Мора да ја погледнете чашата за резонанца. И има стрелка нагоре. Стрела. Со ова секогаш треба да се постапува мирно. Опуштено без притисок. Ова има само еден начин да се влезе. За разлика од индукцијското видео, можам да го свртам и да влезе. Полесно е да се поврзете. Ова чашата треба да погледнеме нагоре и стрела. А стрелката е насочена нагоре. И така ние, гледајки нагоре во стрелката, веднаш се поврзува. Друга препорака. Кога ќе ги извадите каблите, не одговарајте со нив. Врати го вака. Но не движете се на страните. Ако треба да извадат чашата, ја земаат и ја фрлаат. И ако ќе го спојат, туркаат, но без терање. Значи, го имаме индукцијското видео. Резонансна чаша и кабел. Еве го. Поттикнувачко видео. Резонанца чаша. И кабелот. За софтверот Метатрон. Метатронскиот уред може да работи. Ни требаат 2 USB порти. 2 USB порти. И можете да го поврзете метатронскиот уред на компјутерот. И во следните видеа ќе ви покажам како се поврзува, како започнува. Овде имате копче. Важно е откако ќе го поврзете со компјутерот. Треба да го притиснете копчето и светлата ќе се вклучат. Но тоа ќе го покажам во друго видео. Врската со компјутерот. Како е инсталиран софтверот и како се стартува софтверот. Како да се создаде првиот запис од првото внимание. Ако сакате повеќе информации за уредот Metatron Handheld, можете да го видите описот на ова видео. Ќе го најдат мојот телефонски број и мојата епошта. Можете да ми пишете. Нас пред повеќе од 10 години. Ние сме група терапевти кои се посветени на ширење на овие терапии. И ние спроведуваме курсеви во многу земји. И имаме терапевтски групи организирани по јазик. Ако сакате да се придружите, овие групи се отворени. Ако сакате да се придружите за да запознаете други терапевти кои го имаат овој уред, пиши ми. Тие се представуваат. Ми го кажуваат името, државата, јазикот. И ги внесуваме во нашата група WhatsApp што се директно од производителот. И така тие можат да бидат во контакт со терапевти кои ги имаат овие уреди. Пред повеќе од 10 години. Со оваа компанија работам повеќе од 10 години. Јас ги користам овие уреди. Со години го користев во мојот тераписки центар. И тие ќе имаат можност да бидат во контакт со други терапевти кои ги имаат овие уреди. Имајте добар ден.